Visoki od Pelister, prostranata Baba planina i pročenata Lavčanska korija, ne se gordi samo so svojata ubavina, tuku se gordi i ponosni što vo svojete skrišni pazuli vo tekot na narodno-osloboditelnata borba zasolnuvale mnogu borci partizani i što tuka bea formirani partizanski odredi Pelister i Jane Sandanski. A osobeno što tuka, kraj 12. kladenci, se rodi i prv pat se ispeja partizanskata pesna Aj što mi je milujem drago, koja su moskavična brzina se raznese ni seta zemlja. A ovo je pročujeno to selo Lavci, koje se navodi na 2 kilometri od Bitola. To je postojalo ušte pred doadjanjetu na Turcite i svekogaš bilo etnički čisto slovensko, makedonsko selo. Bilo od koja strana da se gleda, to je ličina mala oaza, kada što ilegalci ti partizanite na odjele za solnište, se snabduvale i gi pripremale acijite, iako bugarski od okupator bil smesten vo samo to selo. Првите прогресивни идеи во село Лавци почнаа да ги донесува печалбарите кои оде во разни крајеви во светот, каде се придружува кон разни прогресивни покрети и при враќањето со тие покрети и запознава своите лавчани. Лавци како блиско место до градот имаше стален контакт со прогресивното работничко движение во Битоля и како такво, то од време на време своите селани и приготвуваше за революционарна борба, нарочито која се најпоте организира во време на Втората световна војна. Поред работниците, голема улога во приправањето на революционерното движение во селото Лавци играше средношколската и студентската младина. Тие, како село кое беше најблиску до Битоля, стално доаѓа во контакт со селаните и на своите приредби, на своите веселби, стално тие одржава своите најпрогресивни предавања од областа на прогресивната литература, од областа на марксизамот, од областа на работничкото движение. Меѓу тие младинци најпоте се истакнува нашите познати народни херои, као што е Стив Наумов, Мирче Ацев, Тошо Даскало, брат ми. Во 1941 година беше организирана партиска организација во нашето село. Се разбира по налог на местен комитет. Со член од местни комитет Коле Канински. Најдобрите членови на нашето село избраме 6 души. За тие души, 6 души да се организира и да организираме во селото шо помасовна организација. Тоа се сторе по задатак на Коле Канински. Јас бев избран како прв секретар на таа организација 1941 година и почнеме со работа да работаме во нашето село. Организираме 24 души. Со тоа организација, нашето село стана големо революционно село. Не само нашето село, ами и околните села ги организираме да и тие бидат приврзани со нашата организација, со нашата врска да работа. После формирањето на партиската организација, на партиската келија, се одржа состанок во ова куќа, овдеки, пред која зборувам, на која се распределија и должностите меѓу членовите на истата. Јас бев задолжен да работам по младинска организација, да работам по СКОЙ, така да во тоа време формиравме прво една СКОЈовска група во која беа 5 души, а која по мене ми се чини представуваше и сршта на целокупната СКОЈовска организација во селото. Така да после формирањето на првата СКОЈовска група, формираме втора СКОЈовска група, која е задолжив да собира оружје, да распространува летоци ни селото,
да работи со другите младинци на организирањето на младинците за давање на помош во храна, во облека и во оружје. Уште со формирањето на првата партиска ќелија 41 година во Лавци, кој бев јас примен, на првиот састанак бевме определени по должности, по сектори. Некој беше по ској, некој по црвена помош, а јас бев по војна линија. Така да за таа работа требаше да се обезбедат скривници, кои скривници не само што служеа за оружјето, туку покасно и кои и да илегалци и партизани во селото. Така да, например, во 41 година, до крај на 41 година скоро, ние собраме 50 пушчи. После тоа стигна еден дел од партизанството одат од Прилеп. Исто и тие кај Ленебе. Таму беше Платнико, Мара Јосифовска, Оцката и Стево Саздоси, Бела Богородица. Таму седеја тие седо она до првио формирањето на првио партизански одред Пелистер, што беше формиран во Лавчанската корија. Така да дел од она оружје го имаме собрано и материјало, војниот материјал беше пренесен до одреда таму. По окупацијата и кога се оформе партиската ќелија, најдоја за згодно, како и вака во поверење во мајка ми, како сама жена да напрат скривници кај нас. И направат две скривници. Едната скривница служеше за оружје и за разни материјали. Другата за илегалци. Првите илегалци пристигнаа кај нас, тоа беше Таќи Даскало, попослем дојде Вангел Мајеро, послем Стив Наумов. Меѓу тоа идеја и тука на састанци Мирча Ацев, Кузман Јосифовски, одржава састанци кај нас, кои присуствува на тие састанци и нашите селан. Главната врска се одржуваше со Тошо Даскало, кој стално присуствуваше тука. Свето така до пајањето на реонскиот секретар Тицо Митревски 42 година. После това ги презедов сите врски јас како секретар и одржавав врски со одредо, со градот, со комитето, кој додев стално на састанци, добивав директиви што да се работи со самите пренесување на илегалците, префрлување на партизани. Сета таа работа се одвиваше до моето повторно пајање во затвор. Тоа беше 42 година, ова 43 година. Пошто бев многу мачена и голи решив да избегам од затворо. И то оперисана бев од слепо црево, кој извадов завојо, го врзав за пенџерата и успев во 11 сато, кога беше полицейски час, да избегам од затворо. Кој другиот ден ме префрлија во партизани. Во 43 година во март месец, ненадејно го блокираа Лавци полицијата бугарска и војската. Во дворов, веднаш са бајлината кај 5 сато, се створија околу стотина бугарски полицајци и војници. Паца во моментот малку се исплаше и вика дека Фано Сермен треба да презедиме веднаш мерки полиција околу куќата. Сигурно нашата куќа е предадена. И во тој миг се створе мало гужва. Веднаш се договоривме на кој начин ќе се склониме. На паца и падна идеја да излези надвор, на ова место имаше фурна, пред фурната, и да врши мала нужда, така да скрени пажња на полицијата. За тоа време дури ја гледа полицајците, ние во тој миг да влеземе од другата страна во пондилата, каде што се наводеше скривницата, а скривницата беше во јаслите кај коњу, кај што јадеше сено. Така таа цела наш план успе. Ние искористивме тај момент, влеговме у скривницата. Едно време почна да се слуша тропотење над капакот од скривницата.
тоа дошла една кокошка и јадеше жито низ сламата која беше расфрлано. И ние мислевме дека тоа е некоја провокација. Јас и другарот Сермен ги отворивме бомбите и пиштолите со метковите во цевките. Секој момент очекувавме и мислевме да тоа провокација. Во моментот кога мислевме дека непријателот ја отвора скривницата, паца се појаве и викна иш по кокошките и ни отвори скривницата, не виде малку вака узортирани и почна да ни се смеј. Е, мои партизани, така ли ќе се бориме? Се исплашивте. И на тој начин не малку охрабре, не разведре, независно од положбата кој беше во нашето село во тоа време. Воопшто паца беше еден таков лихт, таков дух. Ми се чини колку многу да се говори за незе, не ќе успееме да ја прикажеме она како што беше. Она беше пргава жена, многу итра, ведра, а Џо незиниот супруг, многу широк и стабилен човек. Во тоа време, во одредот Гоце Делчев од Лапци имаше околу 10-11 партизани. Ова група партизани, начело со командантот на втората оперативна зона, Тошо Даскало Строгов, кој што е родом од Лапци, требаше да дојдеме во Лапци со задача. Да ги земиме со нас семејствата кои што не беа интернирани со целиот пократен имот. И се разбира како втора задача, важна задача, другарот Тошо Даскало требаше да воспостави врска со главниот штаб и со комитетот во Битола. На 19 јуни нашата група дојде во Лавчанската планина. Кога дојдоме во местото Плејање, пред нас се појави Битола. Беше рассветана во светилките, ни се чинеше како букет свеќе. А нашата планина, како ја викавме ние Лавчани, која не беше позната во сите детали, ни се претвори во некаков дом. Сите беме одушевени, се разбира, носталгично. И тука седнавме, се одморивме и ја запеевме нашата песна, што не ми е милоем драго. Другиот ден се распоредивме во групи, во едната беше и Строгов, и се влезе во селото, за да се извршуваат сите овие задатоци. Меѓутоа, и се разбира непријателот, бугарскиот окупатор не мирувал. Тој бил обавестен дека нова територија се префрле поголема група партизани и дека тие се разбира да ќе почнат со действие. Затоа тој се постарал во селото да направи своја разузнавачка служба. И тоа го успеал во лицето на предавникот име Павтарот. Ноќта спроти 22-ри, селото е блокиран. Со многу војска, полиција и контрачетници. Групите добија задатак да излизат. Едната група се проби. Меѓутоа групата во која што бевме Строгов, јас и Фан де Кајзерот, излегувајќи по целото овдека, по оваа рекичка, минувајќи во овој дол, за да ја избегнеме се разбира толку далеку по целото блокадата за која што веќе ги бевме во изнесе смисла и обавестени. Пробивајќи се тука за во шумата, се разбира најблиску каде што ни беше закажаното место со другарите од групата. Ете он дека е он на Лозјенце. Јас одев напред и само на 2 метра се судриме со бугарската фашистичка блокада. Јас прв окинав, пред мене падна бугарскиот окупатор, војник. Залегнав се разбира, затоа што очекував што може да ме снајде ако не залегнам. Зад мене пукна и Кајзерот со еден куршум. Јас започнав да се тркалам надоле. Околу мене експлодираат 2 бомби. Од едно малечко парченце бе погоден во левата нога. Кајзерот опале уште 2-3 куршуми. Но јас, за да го избегнам рафалот на пушкомитролезите, на митролезите, започна да се тркалам надоле. Така што Кајзерот помисли дека јас сум веќе мртов, он се повлече, ете таму низ тие лозја, пуштио пат назад,
со намера да оди таму од каде што сме минале, сметајќи дека е пролазот слободен. А нас полицијата не пратеше посебно овие 25 души што веме за ложиците. Ние мислемо ти не носат на стрелање додиме. Но тие не донесоа овдека на ова место да го видиме кој што беше загинат Панде Кајзерот. Кога дојдеме тука да така сите врваме еден по еден и ги прашуваја бугарите дали го познавате кој овај. Некои се изјаснува да го знаат, некои се изјаснува да не го знаат. Но јаска лично го знаев Панде Кајзерот, бидејќи предходниот ден исто бев кај него. И така да подолу тука, да Панде Кајзерот, кога го видиме тука, до него имаше испукано сите фишеци. Онај така тој тука, десната рака му беше скината до прстите тука и така и левата нога. Но другиот ден кога го дојдоме тука од радозналост, интересување да видиме како е, ние видиме тука да Панде Кајзерот имаше истепано тука одма под него кога му иде во пресред бугарите, но 13 до 15 души тука ново место бе истепани. И седне купајина ние беме интилирани. Ние не го видиме. Таму разбравме, дур да дојме до овдека, еден господ не знаеше како поминаме и како дојдоме до тука. За пеење првио, за играње првио, докај ќе се чуеше свадба, докај ќе се чуеше манастир, тоа беше првио. Околу 12 сато слушаме околу селото грмотеници, пукотници, шмајзери, бомби и уште тогај ние рекоме, а не касна змијата овдека, има нешто. И кога се сосуна на утрото, кога гледам јаска од пенџерите, околу мојата куќа полно фашисти, бугари и полицајци и агенти. Овдека нам не собраа сетичките, не доеса овде. И прво севте мене ми викна. Ми викна мене наказан од Димета шпионо што беше Паптаро. И не ме затворија натре и почна еден засукан довдека потечеше од него и удри. Стево ќоравчето кој е? Прво ко ме викна, ме кладоа напре. Ми врза рачете, ме тепа, ми врза рачете, ме фрлија од тај во дјубрето. Од другата страна и почна еден полицаец, скокна на мене, ме газе со чизмите и ми падна вестоцкото око, рачете наопаку и никако не можев да се испрам. И го бара тој шо даскало каде, не знајме ние, кој е тој шо даскало. Ме фатија дома ситичите со кундаците, едно тормозење големо, не истепаја целите и цела куќа ни ја завртија наопаку и не пратија да одиме кон гумнијата, сите ни извадија. Кога дојдовме до овде, ова ширина овде, наседнавме сите наоколу, деца мали, жени стари, наседнати сонцето, печи, горештина голема, вода немаше од никаде, ова браздата беше секната, сосема малку вода течеше. И седнавме, очекуваме што ќе стане. Пред тоа беше убијан Кајзеро. Овие полицијата беше страшно навредена, затоа што тука веќе станаја некои жртви. И пошто поту да го најдат Тошо, жив, мртов, да се сврши со него. На самото идење оде по овој пат овдеќи, во моменто овдеќи, пукна бомба, тоа се отворе вратата и фрле една бомба овдеќи. Во тој момент ние не тргнаа назад и за донај бунар имаше еден митролез тежок, за донај дзидо имаше шмајзери, ондеќи митролези имаше. Изгрготи ја пушчи митролези, бомби почнаа се фрла и во тој момент падна еден ранет, еден бугарски полицајц тука. Од друга страна излезе еден друг агент, се викаше Асен. Му вели да ја напрскаме плевната со бензин и да ја запалиме. Плевната изгоре на Божин. Не дојсва сите селани, не дојсва туа да го раскопуваме. Копаме неколку сати, сите камења жешќи ваќаме и дојдоа двајца полицајци, го најдоме телото на тоцета и му ја фати агата,
му е секоја, го фатија за коса. Едната страна му беше на тоце изгорена и по златниот зап го познаја. И му е дадоја на сестра му на Веца за да го препознај. И сите почнаа селе да шушука и да плачат. Тошо Даскалот Строгов е роден 1909 година во Лавци, член на комунистичката партија од 1936 година. Беше учител, но не само за децата, туку ги учеше сите околу себе. Како марксист учеше многу за да може да ги учи неучените, поробените, обесправените и понижените, за да се најдат самите себе и да ја преземат својата историска улога, и во тоа успеа. Во својот живот со сета своја енергија и битие тој неуморно работеше за националното ослободување на својот народ и за целосната еманципација на македонската самобитност. Пишуваше и песни, и неговиот живот стана песна. Пред да изгори во плевната попрскана со бензин, се самоуби со собствената бомба, но остана да живее како што живее и песната и стана легенда. Бугарските злосторници правеа се и се што за да го спречат учеството на Лавци во востанието. Ни смртните пресуди, ниту пак тие на 100 години, 30 и 15, ниту пак масовните интернации, ништо не им помогнаа. Лавци остана секогаш црвено село, како што тие самите го наречуваа. She's been awesome.